дали сега предметите повторно се враќаат во рамките на апелацискиот и кривичниот после? Судењата ќе продолжат. Нема да се стопираат постапките и оние што има правосилни пресуди, некои што се во затвор и така натака, ќе продолжуваат, бидејќи тие, нивните пресуди се активни, правосилни се. Културата прераснува во некултура. Културата е оставена генерално на маргините. Не е проблем што Цветанка Ласкова добила финансии. Проблем е што Цветанка Ласкова има добиено многу повеќе и од Златно Славиче и од многу други. Може ли од национален интерес во култура да биде концерт на Питер Грашов во Битола? Не се ни до толку способни да размислат дека ова го прават за да замолчат некого, туку едноставно затоа што смета дека културата е нешто неважно. Дали си ти чул и видел некој од актуелните сегашни идни министри и така натаму да влезе на концерт, да влезе на изложба? Нова еврообврзница. Ценовното цунами продолжува. Незавршувањето на постапката на издавање на еврообврзница не доведува во прашање дали ние тие средства ќе ги најдеме и ќе ги позајмиме. Прашањето кое што се поставува е по која цена истите средства ќе бидат позајмени. Севкупно, потребна е една поголема координација помеѓу институциите, особено за едни вакви сериозни прашања. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.